Вкупно 27 мигранти вчера биле откриени во товарно возило со кумановски регистарски ознаки на клучката Марвинци и Гевгелиско, како што се наведува полицискиот билтен. Полицајците ги пронашле мигрантите во 18 часот и 20 минути на клучката Марвинци. Возачот ДР 31 годишен од Велес е приведен поради сомнение за извршено кривично дело криумчарење на мигранти и против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Мигрантите се предадени во прифатниот центар Винују кај Гевгелија. Во моментов на овој прифатен центар има околу 50 на мигранти, а бројката не е константна. Некои од мигрантите се враќаат во прифатните центри во Грција. Наплив на нелегални мигранти не се очекува во блиска иднина, а тоа го потврди Врховниот командант, председателот Пендаровски, при последната посета на Винојок. Тар нема никакви индикатори дека бројката на илегални мигранти и бегалци се зголемува. Меѓутоа, добро е што сме подготвени и ако има зголемување на таа бројка, да ги пречекаме, се разбира низ процедура и низ соработка со Меѓународната организација за миграции. Значи, како што Република Северна Македонија беше една од најважните алки во тој Синџир за време на големата бегалска криза на така наречената Балканска рута, и како што добивме највисоки можни оценки, најдобри квалификации за дочекот, пристапот и прифатот на тие бегалци, така и сега сме подготвени, ако затреба, да постапиме на сличен начин. Значи, можеме само да ги пофалиме припадниците на нашата армија и се разбери и припадниците на МВР, кои работат овде веќе четврта година, редовни ротации, во различни временски услови, со цел ние да бидеме безбедни, нашите граници да бидат безбедни и при тоа се разбира секој илегално поминување да помине во рамките на меѓународните правила и прописи за државата да добие највисоки можни оценки и од аспект на почитување на правото на тие луѓе кои имаат право да бидат прифатени, имаат право да бидат овде третирани на достоинствен начин. Нелегалните премени, иако не толку чести во последниот период, сепак ги има на југоистокот од земјава. Последниот обид за илегален мигрант заврши трагично кај Демиркапија. Имено од МВР потврдуваат дека на 21 минатиот месец било пријавено дека товарен воз кој се движал во правец Гевгелија Скопје пред Демиркапија удрил во Ана мигрант од Пакистан кој се здобил со повреди и починал на местото на настанот. Извршен бил увид од увидна екипа на полициската станица Гевгелија. По наредба на јавниот обвинител, телото на починатиот е дадено на обдукција.